Генералниот секретар на СДСМ Оливер Спасовски денеска повторно го повика претседателот Иванов да го додели мандатот на парламентарното мнозинство кое му достави 67 пратенички гласови за Зоран Заев да ја формира новата реформска влада. Тој порача Груевски и Иванов да не си играат со оган и да не предизвикуваат атмосфера на омраза и конфликт во Македонија. Два водечки весници во Европа ја анализираат ситуацијата во Македонија. Не се заканува меѓуетнички конфликт, туку распад на политичкиот систем, пишува германски Зидојче Цајтунг. Австриски Стандард се занимава со улогата на платформата поради која Иванов не го дава мандатот, бидејќи, како што се вели, јазичните права за Албанците ќе ја уништат македонската држава и затоа што платформата постизборно била составена во Албанија. Администрацијата на американскиот претседател Доналд Трамп неочекувано ја заострува политиката кон Русија, пишува весникот Wall Street Journal, која се менува за 180 степени. Тоа го образложува со именувањето многу клучни помошници кои се остри критичари на политиката кон Кремљ. Ваквиот курс кон Русија бил дочекан со аплауз во Европа и предизвика грижа во Москва, коментира весникот.